Да се студира на Земјоделски факултет е предизвик. Тоа е една интересна наука која им дава можности на студентите за примена и користење на нови современи технологии. Овој факултет им нуди многу можности на младите и поголема шанса за вработување, бидејќи Македонија е аграрна земја, вели професор доктор Душан Спасов од Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Земјоделието е гранка многу интересна, каде што, посебно кај нас, во Македонија, ние може да кажеме дека Македонија е аграрна држава. Што значи дека итекако треба да се посвети поголемо внимание на земјоделието. Значи, секогаш, секој наш студент, дипломиран, значи, многу лесно може да дојде до самовработување, односно до производство, да се занимава со производство на храна. Според него, Струмичкиот регион е земјоделски и токму тоа е една од причините поради која студентите се запишуваат на овој факултет. Тие имаат можност да бидат на терен и постојано да ги следат новитетите кои секојдневно се применуваат во земјоделството. Струмичкиот регион е земјоделски регион, регион каде што најмногу е развиено градинарско производство. Кај градинарско производство, значи, имаме многу брзи трансформации, односно многу брзо примена на разни технички, технолошки решенија во делот на, од сите аспекти на производство на култури, кое што е потребно студентите, односно при студирањето на факултетот, на Земјоделскиот факултет, да се совладат тие техничко-технолошки решенија и да се осовремени земјоделството, односно земјоделското производство во Струмичкиот регион. Тој вели дека големите технолошки решенија и големиот напредок во земјоделската наука и производство на храна мора да биде предизвик не само за идните студенти, туку и за земјоделските инженери, кои треба да ги применуваат тие новитети во земјоделството.